Дали жените и мажите во нашата земја заработуваат исто за иста работа? Колку жените, а колку мажите посветуваат време на обврски поврзани со грижа за децата и домот? Колку жени, а колку мажи се собственици на имот? Колку жени и денес се откажуваат од своето наследство во име на традицијата? За жал, за овие и за многу други прашања нема официјални податоци или податоците кои постојат се застарани. Како можеме да ја планираме иднината ако не ја знаеме сегашноста? Официјалната статистика може да ги направи нештата појасни и да ни овозможи да видиме реалноста во која живеат жените и мажите, девојките и момчињата со сите нивни различности.